За едно пчелно семейство да успее да ја преживее зимата, потребна е подготовка и нега, но и доволна количина на залиха на мед. Секој добар пчелар знае дека за да пчелата даде добар мед наредната сезона, потребно е да се остави мед пред почетокот на зимата за нејзино прихранување. Доброто зазимување на старите пчелни семејства доведува и до здрави нови пчелни семејства напролет, вели пчеларот Тони Трајановски. Па вака, за да презими едно пчелно семејство се потребни повеќе фактори. А најголем фактор е самиот пчелар. Значи, кај нас Делчево зазимувањето го според временските услови, зазимувањето го вршиме од 1 септември до 15 септември. Значи, за да преживе едно пчелно семејство, ние како пчелари мора да му оставиме доволно количина на мед. Која таа доволна количина? По отприлика од 12 до 15 килограми мед. А потоа, за да презими тоа пчелно семејство, се третира од вароа, односно од крлеш. За тоа пчелно семејство, да, како што реков, овие зимни пчели, за да можат да го ја произведат првата генерација на млади пчели, која веќе излегува при крајот на февруар, почетокот на март, значи пчелното семејство, како што кажав, треба да биде добро зазимено. Да има доволно количина на храна, да биде добро третирано против вароа, односно крлеш, и во овие зимни денови да има барем 1-2 дена со температура околу 10 степени, за да може самата пчела за да излезе од сандукот и да го направи, како што велиме ние пчеларите, тој прочистителен лед. Квантитетот и квалитетот на медот кој што пчелата го дава зависат од многу фактори, како природни, така и човечки. За квалитетен еколошки чист мед, најважна е местоположбата и квалитетните садови за добра преработка на медот. Значи, во овој период од годината нема многу работа во пчеларникот, како што кажавме, добро зазимена пчела, добро третирана, се надеваме добри ќе бидат и зимските услови и напролет, почетокот на март, да имаме добри, силни пчелни семејства. Значи, во добра паша, добра пчелна година, едно пчелно семејство може да даде од 15 до 25 кила мед. Значи, други производи, освен медот, кој е најзастапен овде во нашиот регион, го имам поленовиот прав, пергата, прополисот, матичната млеч и восокот. И все еколошки, чисто, што е потребно за еден мед да биде чист, здрав? Значи, за да биде еден мед чист, пчеларникот треба да биде во еколошка добра средина. Кај нас во Делчево немаме некои големи загадувачи, доста е квалитетен медот и пред се треба да се имат добри садови за преработка на медот, односно добра центрифуга. За да медот биде квалитетен, значи мора приборот што го работиме ние пчеларите да биде добар. Оваа година, сведочи пчеларот Трајановски, не била добра за пчеларите и пчелните семејства. Неголемо влијание имале лошите временски услови, пред се ниските пролетни температури, кои влијаат врз созревањето на нектарот кој што пчелите го собираат за да произведат мед. Медот како основен производ од пчелата е најзастапен, но има и многу други производи кои што се произведуваат од пчеларството. А најбаран сега, вели Трајановски, е прополисот, бидејќи изобилува со големи придобивки за здравјето во услови на ковид-кризата.